Во ниту еден дел од неговата биографија нема наведено кога, каде и како бил стипендист и на кој студиски престој. Со исклучок на штурите информации дека работел на некакви заеднички студентски проекти, нема никаков друг податок. Мицковски уште еднаш, по кој знае кој пат, покажа дека е неискрен и нечесен политичар кон граѓаните.